го повикувам да се обрати човекот кој храбро и гордо ја бранеше Македонија во 2001 година. Човекот кој во срце и во душа ја носи Македонија. Вистинскиот патриот и бранител, председателот на достоинство Стојанче Ангелов. Добро вечер, Прилеп! Добро вечер, граду херою! Бидејќи имам посебен респект кон овој град, кој што после Штип може би еден од најпатриотските, инако јас сум од Штип, седнав ноќеска и си пишував еден говор, си пишував да видите каков говор сум напишал. Арно, ама кога дојдов овде гледаме на Гајба, и како сега јас да ви читам говор од Гајба не бивам. Може да паднам. А и друго што забележав, сум седел ја на Гајби од Скопско многу пати пред разни кооперации, ама не сум стоел на Гајба од Пепси. Е, тоа се вика локал патриотизам. Бидејќи сега немам говор и немам концепт, ке си фатам поред, па за едно пола саат ке ви кажам се. Кога во 2004, односно 2003 година Љупчо Ѓоргиевски донесе одлука Никола Груевски да го стават председател на ВМРО ДПМН, поголем дел од кандидатите, се извинувам, од членовите на Конгресот на ВМРО ДПМН се противеа. И сите зборуваа, барем оние кои што јас ги знам. Од каде сега го најде овој човек, видете како смешно изгледа, видете како оде, како зборува, па нема харизма. Меѓутоа, Љупчо беше визионер, тоа мора да му го признаеме. Љупчо кажа дека Груевски ќе го одведе ФМРО ДПМН во победа. Но тој не предвиде дека тој нема да го одведе само во победа, туку ќе воспостави режим во Република Македонија. На почетокот, бидејќи делуваше многу чесно и ние му дававме несебична подршка, барем јас и луѓето со кои што соработував, пред се луѓето од специјалните единици, од посилните единици. Верувавме во тој чесен човек, така мислевме тогаш. Дојде 2006 година, дојдоа на власт, ние несебично помогнавме да дојдат на власт. Заборавија се оно што се договаравме предходно. Продолжија да поднесуваат тужби против војните инвалиди и семејствата на загинати. Лека полека почнавме да влегуваме во конфликти. Во една прилика, кога бевме во владата 8 члена делегација на тогаш Сдруженијето Достоинство, му укажав на Зоран Ставревски да не си играт, дека го рушат борбениот морал не само на македонските бранители, туку и на македонскиот народ, дека оно што го прават кон сите бранители е нечовечно, бидејќи да се парат, да се вратат назад парите од некој кој што изгубил здравје, изгубил дел од тело, или најлошото, некој кој што го изгубил најмилото, своето чедо, својот син, да барате од нив со законска затезна камата да ги вратат парите, тоа не само апартрит, не патриот, туку човек треба и воопшто да не е ниту хуман и воопшто да не се плаши ни од Божја казна. Пред неколку дена ми се јави еден полицаец кој што овој месец ја врати првата рата. Тужбата против него не ја повлекоа, бидејќи бил ранет во 2004 година. Храбар полицаец, припадник на посебната единица. Па добро, толку ли е дошло на овие луѓе до пари? Зарем толку се лакоми, не забележуваат што прават на Македонија и на македонскиот народ? Лопови! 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 Ние нема да го оставиме тој полицаец на цедило. Ке најдеме начин, ке собереме пари и ние сите заедно место него ке ги вратиме. Бидејќи тој е тежок инвалид, има деца за чување, има земено 10.000 евра, треба да врати 15.000 евра. На почетокот сакавме да избегнеме политизација на нашето здружение Достоинство, иако безмалку сите припаѓавме предходно на ВМРО ДПМН. Самите си изработивме закон во кој што понудивме решение за сите наши проблеми.
Самите собравме 30 000 подписи и со законот взеговме во собрание. Не сакаа нито да го погледат во собранието. Го повикав председателот на собранието, но и пратениците од ВМРО. ДПМН, тогаш се да само ни даде безрезервна подршка. Дај кажете ни кои одредби од овој наш закон чинат многу пари, и аз како овластен представник на предлагачот ќе ја преземам целата одговорност врз мене и ќе ги повлечам, дајте било какви права, баре малко да го подобриме борбениот морал. Не сакаа нити да слушнат. Изборував колку пари ќе ве чини, доколку одликувате некој храбар војник, некој храбар полицаец, некој храбар резервист. Зарем ниту еден бранител во 2001 година не направи доволно храбро, херојско или достојно дело за одликување. Срамота е нашите специјалци се враќаат од мисија од Ирак и Афганистан со полно медали, а од собствената држава која што бранеа да немат ниту едно одликување. Но тие, наместо да ги разгледат нашите барања, влегоа во конфликт со нас. И знаете, најпрво се обидува да ме подкупат, потоа се обидува да ме исплашат, кога не успеа ниту во едното, ниту во другото, се обидува пак да ме подкупат со малку по висока цена, па пак да ме исплашат со по-сурови методи, па пак да ме подкупат и така натака. Јас цело време изборував, не се обидувајте да ме купите, мене нема да ме купите. Не сум јас Маријан Додовски кој што побегна од ФМРО, од ФМРО Народна. Не сум јас нити Филип Петровски кој што пред изборите зборуваше за тројански коњи, тој излезе најголем тројански коњ во опозицијата. Не сум нити Наталија Ивчева од Обединети, подпредседател на Обединети, кој што исто така се врати наводно во незиното старо јато. И кажав дека мене не може да ме купат. А Бога ми нема ниту да ме исплашат. За разлика од сите нив, јас имам војувано. Војувано за мојата држава. Сум учествувал во такви акции какви што нема кидено ни на филм. И кажав дека нема да ја прекинеме нашата борба, не сватија сериозно. Тогаш ја формиравме политичката партија Достоинство, храбро и машки, сами отидовме на избори, иако ја формиравме партијата на неколку дена пред изборите. И нормално ги удривме таму каде што најмногу ги боли, во гласовите. Земите и се само во парите и во гласовите, не и допирите. Оти парите зависат директно од гласовите. Ги подкупија дел од гласачите на десницата, еден дел исплашија, ама најголем дел од нашите гласови ја украдоа. И од гласовите на ВМРО Народна, и од Обединети за Македонија, и од Достоинство. Не украдоа голем број на гласови. Но денес, ние сме заедно со Социјалдемократскиот сојуз, во сојузот за еднината, и сега нема да може да ги украдат нашите гласови. Во 2001 година се борев против албанските екстремисти, но денес се борам против пропагандните екстремисти на ДПМН, против Латас, Мирка, Јанко и уште еден куп други. Почнаа да ме напаѓат, особено на интернет, како сум можел да отидам со комуњарите, како сум можел да отидам со Бранко, како не ни било срам. Па ја и кажав, најголемите комуњари влегоа во ВМРО ДПМН. Луѓето во СДСМ се социјалдемократи. Па вашиот сокраѓанин Миле Јановски кажете како ВМРОвецот. Да не зборувам за многу други, да не губам време на нив. Ми зборуват, Грујо бил чесен. Тогаш пред изборите излезе во една емисија кај прво кај Миленко, потоа кај Јанко. Го гледам и не си верувам, ги превртува тоа очите, трла со раците и вика: ние ги поканивме тие, дојдоа, стано и се отидоа. Ние понудивме хрватски закон, они не прифатија. Такво лажење немам видено. Меѓутоа проблемот е што е многу уметлив кога лаже. Луѓето му веруват, се уште голема бројка му веруват. Но гледајќи ве вас, сваќам дека тоа нема да трае уште долго време. Тој излажа дека ние сме биле кај него, а не сакаше ниту да не прими,
Да бевме от Учека, верувам дека ќе не примеше. Се представува себе си како многу голем патриот. Па каков патриот е пред еден месец, пред месец и пол, цело Скопје беше преплавено со албански знамења. Цела северо-западна Македонија. Тој побегна за Америка по инвестиции, баш тогаш. Му направи еден куп споменици. Пред неколку дена го повикав на пресконференција, нека учи од неговиот српски колега Дачик. Еден споменик ја поставија во Прешево и дадо, рокот ти доа го крена. А не овој лажниот патриот ни става вакви јарболи. Па не се расте патриотизам со вакви јарболи, туку со дела. Сојузот на борци, старците, 90 годишни старци, кои што ја создале оваа држава, кои што први се кренале токму во овој ваш град. Ги изфрлија од нивните канцеларии, ги изфрлија на улица и партизаните. Гледите како се однесуваат со нас. И тие себе си се прикажуваат за патриоти. Затоа и порачувам дека кога би требало да бирам помеѓу политичкиот узурпатор, политички кукавици и политички плачко Никола Груевски и политичкиот ветеран и политички воин Бранко Цравенковски, без размислување го бирам Бранко Цравенковски. Доброто на сите нас и за доброто на Македонија. Јас не сум сам, тој не е мој став. Јас лично познавам многу ВМРовци кои што денес се со нас во сојузот за еднината. Знам и многу искрени, чести ВМРовци кои што веќе се имат откажана од ДПМН, но е страв да дојдат на ваквите собери. Споруват како сме можеле да отидеме со Бранко и со Социјалдемократскиот сојуз. Па зарем Лјупчо Георгиевски не е ВМРовец? Зарем Лјубе Бошковски не е ВМРовец? Му одеа во Хаг во посети, го пречекаа на аеродром како најголем херој, се додека одговараше на нивниот популизам и додека и носеше политички поени. Во првиот момент кога и се спротистави, го одстранија заведнаш по изборите да го обсад. Како не е срам, како не им е крев? Тој човек кој што лежеше затвор за Македонија, повторно да го пикнат во занданите во Идризово. И се кажуваат за патриоти. Види, ослободе многу брзо тој. А како што кажав, Груевски е политички узурпатор, бидејќи ја доби ВМРО ДПМН на подарок од Лјупчо Георгиевски. Никогаш немаше да стане председател. Зошто политички плачко? Па погледнете го во сите негови интервјуа, повеќе од половина време плаче, се жале, де ово е крив, оно е крив, кризата била крива. Истата она криза за која што викаат дека нема да ја има, па потоа тврдеа дека Македонија од неја имала корист, за после да ја сменат песната дека ја кризата е виновна. Ама најмногу од сите, Бранко му е крив. Најмногу плаче, Бранко му е крив. 7 години се на власт и за се Бранко е крив. И политичка кукавица. Во сите тешки моменти за државата, него го нема овде. Со ваков премиер ли Македонија ќе оде напред? Ни зборува за странски инвестиции. А таа корумпирана влада ги брка странските инвестиции и се чудат зошто овде не доаѓат бизнисмените. Меѓутоа, тие ги товарија нивните бродови. Полни се со пари. Сиот криминал е сконцентриран во рацете на неколку луѓе. Затоа ве повикувам да не се делиме, да не се караме помеѓу себе. Верувајте дека и во ВМРО ДПМН има чести луѓе кои што ќе гласат за нас, за сојузот во Македонија. Да може ми после изборите кога ќе ги поразиме да се погледнеме во очи. Бидејќи бродот на ВМРО ДПМН е разнишан и почнува да тоне. А знаете дека кога бродот тоне, глувците први го напуштат. Сите оние кои што сега му се прават најлојални, преку ногти ги снема. Ќе остане сам со неговата фамилија. Овде мислам на онаа мафијашка фамилија околу него, не на неговото семејство. Затоа ве повикувам да истраете во вашата борба и секоја вечер да се собирате во што поголем број, да направиме се што е во наша мог, да промениме оваа корумпирана недемократска власт, овој режим,
и да ја поведеме Македонија кон посветлиднина, затоа што ние немаме резервна татковина, затоа што Македонија ни е се што имаме. Да живее Република Македонија!